Христомато е роден на 4 март 1869 година во Струга, во семејството на апостол Матов и Петра Чакарова. Дедото на Христоматов, Кочо Матов, турците го сметале за опасен, нарекувајќи го Асли Дјаур, и затоа неслучајно тој бил отруен. По професија таткото на Христоматов, според пријавата на Христоматов во Вишото училиште, бил копач. Мајката Петра Чакарова била сестра на познат преродбеник Ѓорги Чакаров. Родителите на Христоматов имале 11 деца, од кои полнолетство доживеале само 6. Христо бил многу близок со 6 години помладиот брат Милан, кој исто така станал познат македонски револуционерен деец. Милан запазува своето чувство на едно пълно превосходство на брата. Христо е всичко и все за него. И те, ако са братия, много се различават. Христо е спокоен, разумен, а Милан е буен, прави што не треба, то го прави. А Христо е спокоен и разумен. Но Христо го сполетява и тешка болест, кога е ученик во Солунската гимназија. Един тежък грип со племония го му съсипва гърдите и нозите. И цел живот той не може да се движи като со хората. За него пушката е заменена со писалка. Завршил училиште во Струга, а потоа во Солунската гимназија Свети Кирил и Методи. По 2 години учителска работа во Струшкото тригодишно училиште, заминал во Софија за да студира филологија во Вишото училиште, кое прерасна во универзитет. Христоматов го завршил историско-филолошкиот факултет во 1893 година. Уште како студент почнал да се занимава со собирање фолклорен материјал во родниот град Струга. Во 1891 и во 1893 година објавил толкување на природни појави, народни верувања, гатанки, маги и друго од Струга во Зборникот на народни умотворенија. Во истото време Христоматов пише и првиот својот научен труд, не со револуционно содржание, за акцентовката во западните говори. И такава разработка и денес е актуална. Јас имах справка во нашиот университет во Софија и казва, друга разработка за акцентовката во западните говори още не е направена. По завршувањето на студирањето, Христоматов бил назначен за директор и учител во Серското четирикласно училиште. Кога се формирала Македонската револуционерна организација, Христоматов се наоѓал во Сер. Там му се случува единственото нешто да се влюби Христоматов. Се влюбва во начална учителка Весела од Горна Каменица. И става голема љубов. Ама идва нова година и на нова година му идват гости Иван Хаджи Николов и Даме Груев и му вика, стига бре, што се правиш на шутрак, ајде сега, ти имаш работа да вършиш, ние имаме работа да вършиш, шо за македонци сме? И тие го кандидатстват да се прехвърли во Скопје, во тамошното педагогическо училище, като се надеват да го отделят от Весела. Как са се разделили, що са правили, не знам, но во другата година, 1895 година, Христоматов во Солун слага ръка на клетвата со пиштол и со кама и со Евангелието и се заклева да служи само на Македонија. И се отказва от Весела. Тогаш во Солун заедно со Христо Попкоцев дал заклетва и официално станал член на Македонската револуционерна организација. Христо Матов во Македонското револуционерно движење се вклучил во 1895 година и тој е внесен во организацијата директно од Дамјан Груев. Факт е дека тој уште од предходната година на два пати го побарал да се вклучи во организацијата, конкретно во 1894 година. Тој е период кога Матов работел во Серес,
а потоа се обидел повтор пат во 1894 година за време на Ресенското советување, кога повторно го сретнале во Струга и го побарале неговото содејство да се вклучи во организацијата. Меѓутоа, во тој период, одговорот на Матов бил «Се уште е рано, ќе си помислам». Веќе во 1895 година, при неговото заминување за директор на екзархијското училиште во Скопје, Матов во Солун е посветен во организацијата и практично на тој начин од тогаш тој станал дел од неа. Според спомените на Христо Матов, имено, тој ги воспоставил основите на револуционерното движење во Скопје. Во 1896 година, за време на летниот распуст, Христо Матов како представник на Скопје зел учество во работата на првиот општ Солунски конгрес на Македонската револуционерна организација. Матов престојувал во Скопје од 1895 до 1898 година. Тој не бил само директор и учител во педагошкото училиште, туку истовремено ја извршувал и должноста на инспектор на училиштата во Скопската епархија. Тоа му давало предност во неговата револуционерна дејност, поради која тој неколкупати се наоѓал пред турскиот суд и бил ставен во скопскиот затвор Куршумлијан. Тамо му скројават, го слагат во една килија со еден ненормален убиец. Целта е, ако може да стане и грешка во кавички, и он ја шашканинот да го ликвидира тој. Но Христо Матов намира начин да се држи и со лудио и со убиецот и излиза достојно и од таа работа. Од затворот Христо Матов бил ослободен со помош на вториот секретар на амбасадата на Велика Британија, Елиот, и дописникот на весникот Манчестер Гардијан, Емери. За весникот Манчестер Гардијан, Христо Матов давал изјави за турската жестокост во Македонија по виничката афера. Цело време во ВМРО Христо Матов се сметал како човек со голема смиреност, со голема храброст и како човек со сиџим живци, со сиџим нерви. Ниједен не покажувал ниту во условите на судењето, ниту во затворски услови таква смиреност и таква одважност. Од есента 1898 година, Христо Матов и Пере Тошев станале членови на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација во Солун, приклучувајќи се кон Даме Груев, Христо Татарчев, Анастас Димитров, Иван Хаджиниколов, Григор Попев. Централниот комитет се занимавал со проширувањето на организацијата, со создавањето на Четничкиот институт, со снабдување на населението со оружје и друго. Назначувајќи го Христо Матов во Солун, Бугарската екзархија се надевала дека тој ќе придонесе за воспоставување нормални односи меѓу Централниот комитет на Македонската револуционерна организација и Бугарското тајно револуционерно братство, кое било под раководство на Иван Гарванов. Но наместо тоа, односите меѓу двете организации уште повеќе се заостриле. Дури се извршували атентати. Братството планирало убиства на некои дејци на Македонската револуционерна организација, на Даме Груев, на Христо Матов, на Пере Тошев и на Иван Хаджиниколов. А и Македонската револуционерна организација исто така планирала убиства на некои членови на братството. Во таква констелација Матов развил една поширока активност, а можна интересно е да се одбележи одговорот што тој му го испратил на бугарскиот премиер Константин Стоилов во врска со едно окружно кој што тој предходно го испратил по адреса на организацијата, каде што бугарскиот премиер откако не успеал низ преговори да ја подреди улогата на Македонската револуционерна организација во функција на бугарската пропаганда и политика во Македонија, издал едно окружно со кое што побарал од бугарските представници во Солун да ја игнорираат организацијата на секој начин, притоа низините активисти, нарекувајќи ги со на најпогрдни зборови, меѓу другото прогласувајќи ги за разбойници, дури и се заканил дека ќе уапси некој од нив доколку таквите се најдат на територијата на Бугарија. Пред се, со ова, бугарскиот премиер алудирал на Гоце Делчев и на Ѓорче Петров, кои што во тој момент всушност биле задгранични представници на организацијата во Софија. Меѓутоа, како последица на тоа, Централниот комитет испратил одговор до бугарскиот премиер, а автор на писмото е токму Христо Матов,
во кои што тој ги отврла сите обвинувања против организацијата, но од друга страна, дури иронично му забележува на бугарскиот премиер дека тој бил човекот кој што до вчера преговарал со овие луѓе, а од моментот кога видел дека не може да ги подредира бугарската политика, истите ги подредува и ги изедначува со разбойници. Во таа смисла, тој дури иронично му забележува дека организацијата ќе поведе сметка и за она што бугарскиот премиер во меѓувреме преговарал со српските власти, со српските представници за поделба на сфери на влијанија во Македонија. Само со помош на Врховниот комитет, со Борис Сарафов на чело, во 1900-та година било постигнато премирување и членови на братството преминале во Македонската револуционерна организација. Христо Матов во своите спомени потенцирал дека тој бил родоначалник на идејата за агитациско-организаторски чети за секоја околија. Тој учествувал во подготовката на циркуларно писмо на Централниот комитет за формирање околиски чети. Христо Матов и Пере Тошев го дополниле правилникот за четите изработен од Ѓорче Петров и капетан Венедиктов. Во 1901 година избувнала Солунската афера. Дошло до судски процес против Централниот комитет на Македонската револуционерна организација. 19-мина членови на организацијата биле обвинети дека се здружиле против Османската империја со цел да основаат самостојна македонска држава од Солунскиот, од Битолскиот и од Скопскиот вилает. Тројце од обвинетите биле осудени на смрт, од кои седумина, меѓу кои Христо Матов и Пере Тошев, биле осудени на доживотен затвор. Христо Татарчев и Поп Стамат на 5-годишен затвор со синџири, еден со затвор од 2 години, а 5-мина биле ослободени. Можете интересно е сведоштвото што ни го оставил Пиер де Спања во еден роман, кој што во моментот се наоѓал во Солун, додека траело испраќањето на македонските затвореници во Соброт за подрум Кале во Мала Азија, Деспања забележал и дека Христо Матов при спроведувањето на затворениците од Солунскиот затвор до пристаништето каде што требало се товарат на брод, сушто Матов се однесувал најхрабро од сите, барем тој така го представува, и непосредно пред неговото качување во бродот, дека тој повикал да живее револуцијата. Писателот Пиер де Спања бил инспириран од судењето кој што било во Солун во 1901 година, каде што били уапсени сите членови на ЦК на ВМРО заедно со Христо Татарчев и Пере Тошев. И тоа му послужило за објавување на овој роман, како што реков, пред колежот, во кој роман, според авторот, Христо Матов на судењето во Солун и ми изявил дека турците го сметат виновен од, како што вели тој, од ваша гледна точка. Меѓутоа, во една независна Македонија, за нас ќе се подигаат споменици, како што впрочем и денес се случува во самостојна и суверена Република Македонија. Во подрум Кале Христо Матов, Даме Груев и Христо Татарчев смислиле план за идново станије во Македонија. По повод доаѓањето на престолот на султанот Абдул Хамид во август 1902 година, биле помилувани 20-мина заточеници, осудени во врска со Виничката, со Солунската, со Одринската и со Штипската афера. Меѓу нив се нашле Христо Матов, Пере Тошев, Христо Татарчев и Иван Хаджиниколов. Тоа е едно сложено и турбулентно време, време кога Врховниот комитет од Софија бил во пол разговор за разбивање на Македонската револуционерна организација, всушност време кога Врховниот комитет на територијата на Македонија го исценирал така нареченото горно-чумајско востание со намера да покаже пред светот и пред Европа дека клучевите на македонското прашање и понатаму се наоѓаат во Софија. Ослободениот Христо Матов се вратил во Солун на 1 септември 1902 година и следниот ден веќе учествувал на состанокот на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација. Централниот комитет донесол решение. Христо Матов, Пере Тошев и Христо Татарчев да заминат во Софија како членови на задграничното представништво. Во една таква констелација веќе во ноември и декември 1902 година се чини како да било отворено прашањето за востание, или барем во најмала мера тоа прашање било разјаснето, иако се официјално нема став, помеѓу председателот на Централниот комитет во Солун Иван Гарванов
и помеѓу двајцата задгранични представници Христо Матов и Христо Татарчев. Во таа смисла, тие веќе дури остварили и средба со дел од бугарските политички кругови и ги информирале дека престојната пролет во Македонија се можни некакви нереди. Од друга страна, во истото тоа време, во Софија пристигнал рускиот министер за надворешни работи, графот Ламсдорф, кој што имал една друга мисија, мисија која што всушност требала да резултира со усвојување на некакви реформи во Македонија, кои што требало да представуваат превенција за престојните нереди и бунтови во Македонија. Во тој контекст, тие двајцата дори имали средба со рускиот представник, односно рускиот министер за надворешни работи, кој што ги предупредил дека меѓународниот фактор нема да мрдне ниту со прст, доколку во Македонија избие некакво востание. Меѓутоа, непосредно пред самото востание, Матов, кога побарал средба со премиерот на Бугарија, Рачо Петров, значи бил одбиен за таа средба и тој се послужил со еден поспецифичен начин за да му ја каже информацијата за одлуката за дека востанието ќе биде кренато, после што бил повикан, нели, на разговор, но бугарската влада си ги штитела своите државнички преце интереси и не така отворено сакала тоа да биде обелоденето, да биде видливо. Значи, дипломатски тактизирала дека едноставно, нели, не е поддржувач на кревањето на востанието од страна на македонската револуционерна организација. Во меѓувреме во Софија се отворила една широка дискусија на која што делегатите генерално се поделеле на две страни. Едната предводена од Христо Матов и Христо Татарчев, која што во основа ја подржувала иницијативата од Централниот комитет за општо масовно востание во Македонија. И другата група, во која што се нашле Гоце Делчев, Ѓорче Петров, Михаил Герджиков и уште повеќе делегати, всушност втората група го представувала мнозинството, која што во основа се залагала за интензивирање на револуционерното движење во Македонија, меѓутоа таа не била за општо востание, туку нивната идеја е со тек на времето да се засилуваат четничко-партизанските и терористичките активности во Македонија и на тој начин, според зборовите на Ѓорче Петров, да се дојде во состојба на перманентно востание, без тоа формално да се објавува, а сето тоа со цел да се избегне вовлекувањето на населението во востанието, во случајот да се избегнат масовните жртви при обидот на османските власти да воспостават ред и мир во загрозените области. Христо Матов ја прифатил донесената одлука за востание. Тој требало да состави општ план за востание, кој бил готов во мај 1903 година. Планот бил наречен Општ план и цел на востанието и имал 6 дела. Под 1. Цел на востанието. Под 2. Кога да почнат действијата. Под 3. Организација на востанието. Под 4. Задачи за четите и начини на действување. Под 5. Инструкции. Под 6. Што да правиме со невооружените селани, со жените и со децата? Првиот дел целта на востанието одредена вака. Не да ја победиме Турција, туку таа да не може да победи. Колку подолготрајна е борбата, толку е посигурно дека европските сили порано или подоцна ќе мора да ги извадат своите војски на суво. Тоа представувало суштина на сваќањата на Христо Матов. Тој се надевал дека европските сили ќе бидат принудени да се замешаат и да го решат македонското прашање, а исто така дека Бугарија нема да остане настрана. Христо Матов и Христо Татарчев се среќавали и давали инструкции на представници на различни окрузи и реони во Македонија за подготовка на востанието. По солунските атентати, кога бил затворен Централниот комитет на организацијата, задграничното представништво извршувало и редица функции на Централен комитет. Пред Илинденското востание, името на Христо Матов се споменувало и во врска со неговото писмо, во кое тој соопштил дека министерот за одбрана на Бугарија, Савов, препорачал востанието да се одложи до септември, кога Бугарија би била подготвена. Со тоа Христо Матов фактички го зајакнал очекувањето дека Бугарија ќе го подржи востанието.
Кога гласовите за писмото се прошириле низ Македонија, председателот на владата на Бугарија, Рачо Петров, на 11. јули 1903 година, реагирал со шифрирана телеграма до управителот на Трговското агентство во Битола. Владата на Бугарија не давала ниту преку некој таму Матов, ниту преку некој друг писмени или усни упатства за востаниците во Македонија. Но таа информација била доживеана како дипломатска предпазливост. На денот на објавувањето на востанието во Македонија, Христо Матов бил задолжен да му соопшти за тоа на председателот на владата на Бугарија, Рачо Петров. Но Христо Матов не ја исполнил задачата, бидејќи тој не бил примен од Рачо Петров. Средбата се одржала следниот ден и кон Христо Матов било изразено незадоволство од страна на владата дека Македонската револуционерна организација ја игнорирала препораката на владата да се одложи востанието. Истиот ден Христо Матов свикал конференција за печатот, на која тој ја информирал јавноста за востанието и за неговите цели. Христо Матов, како задграничен представник од кога почнало Илинденското востание, се обидувал колку што може повеќе целокупната јавност и јавноста во Бугарија и меѓународната јавност, значи заради присуството на дипломатските представници пред се во Софија, да одржува пресконференции на некој начин, нели, отворени вакви јавни собири на кои што известувал за текот на востанието, известувал значи за жестокостите кои што се случувале во текот на борбите на територијата на Македонија. По првата конференција за печатот, Христо Матов бил повикан од председателот на владата на Бугарија, Рачо Петров, на разговор. На прекорот дека задграничните представници на Македонската револуционерна организација се обидуваа да ја вовлечат Бугарија во војна, Христо Матов одговорил: «Нашиот долг беше да соопштам, и тоа најрано и најпрво на владата на Бугарија, дека се објавува востанието. Ние ви соопштивме вам, за да не бидеме обвинети еден ден. А што ќе правите вие, тоа не е наша работа. Навикнавме да слушам и да не веруваме на секакви ветувања на министри, кои сакале да се играат со ослободителното дело». По Илинденското востание, Христо Матов и Христо Татарчев работеле на восстановување на организацијата. Задграничните представници организирале печатење на весникот Револуционерен лист и им помагале на бегалците од Македонија. По задушувањето на Илинденското востание, Христо Матов и понатаму останал во Софија заедно со Христо Татарчев, исполнувајќи улогата на задграничен представник на Македонската револуционерна организација. Меѓутоа, тие во исто време како такви работеле и на друг план на афирмирање на македонската борба надвор во светот и во таа смисла собирале и материјали од внатрешноста на Македонија за сето она што се случило како судири, како жртви, како четнички, востанички, така и цивилни жртви, и сето тоа е собрано во еден мемоар познат како мемоар на внатрешната организација кој што е објавен во 1904 година на бугарски и на француски јазик, а истиот потоа е доставен и до представниците на големите сили. Всушност, овој мемоар требало да служи како подкрепа за барањата на Македонската револуционерна организација и за жртвите што ги далата во име на автономијата на Македонија. По востанието, на Конгресот во Серско, како и на Струмичкиот и на Прилепскиот конгрес, сите овие постапки од дипломатски карактер на Матов и на Татарчев се осудија записнички. Не се одобрија нивните општења со бугарската влада, со Ламсдорф, Кнезот, правени на своја глава, без да ја земат согласноста на организацијата. Оттука се јави веќе и односот на организацијата спрема Матов и Татарчев. По иницијатива на Христо Матов и на Христо Татарчев се одржале зимски советувања на дејци на организацијата во Софија во периодот од 1903 до 1904 година. За време на советувањата, Јане Сандански, Димитар Стефанов, Димитар Мирасчиев и други го осудиле востанието, посочувајќи на неговата безрезултатност и огромните жртви. Против таквата позиција застанал Христо Матов. Според зборовите на самиот Матов, за време на советувањата, тој ја застапувал следнава позиција. Јас отворено ја поддржав тезата дека сега нема потреба да мислиме само на организирање, како што беше од 1893 до 1902 вклучително. Туку е необходно и возможно да мислиме за офанзивно држење, за напади, за акции, но не непрекинати, не постојани, туку од време на време. Например, кон крајот на летото,
на есента. Нема потреба од големи работи. Со тие мали, ние ќе го засилиме европското замешување. Меѓутоа, иако тој вложил огромни усилби во смисла да ги оправда ставовите за които се залагал за зачувување на централистичкиот принцип, се чини не добил конкретна поддршка на теренот, со оглед на фактот што заграничното представништво било игнорирано од сите, а неговиот легитимитет веќе бил поминат, па на тој начин, кон крајот на 1904 година, самото заграничното представништво ги организирало комитетите во внатрешноста на Македонија, дека тоа престанува да постои да функционира како такво тело за организацијата. Во престојниот период, тој е игнориран од повеќето комитети во Македонија, а најдобра потврда за тоа представува и фактот што за општиот конгрес на организацијата во случајот Рилскиот конгрес тој не бил избран од никаде за делегат на конгресот, па дури и на самиот конгрес не добил и не бил избран и не бил назначен на никаква официјална функција во организацијата. На конгресот дошло до отворен конфликт меѓу така наречените традиционалисти или умерена струја и реформистите или левичари. Традиционалистите се нашле во малцинство. Реформистите надвладеале, постигнувајќи сериозен успех при гласање на новиот устав и програмата, а исто така при изборите на раководните органи на организацијата. Конгресот прифатил решение дека организацијата со сите можни сили треба да се бори со туѓите влијанија во Македонија, вклучувајќи го и бугарското, а посебно со туѓите војни формации. За членови на Централниот комитет били избрани Даме Груев, Пере Тошев и Тодор Попантов. За задгранични представници Ѓорче Петров, Петар Попарсов и Димитар Стефанов, а за главен редактор на Револуционерен лист Димо Хаджидимов. Но Рилскиот конгрес не довел до помирување во организацијата. На советувањето на традиционалистите кон крајот на 1906 и почетокот на 1907 година во Софија за нови членови на задграничното представништво на организацијата били избрани Борис Сарафов, Иван Гарванов и Христо Матов. Во декларацијата што ја издале тие се укажувало на необходноста од соработката со бугарската држава, што било спротивно на решенијата на Рилскиот конгрес. Односот кон бугарската држава, Кнежевството Бугарија, станал фактичка причина за расцепот во македонското движење. Санданистите, сметајки дека задграничното представништво работи против интересите на македонското движење, во ноември 1907 година ги ликвидирале Борис Сарафов и Иван Гарванов, додека Христо Матов случајно го избегнал атентатот. Во дома на Сарафов, паница којто е дошол на вечера поканен од Сарафов, вади на испраштане, кога ги тргват да го испраштат, вади пистол и утепа Сарафов и Гарванов. Требало е на вечерата да биде и Христо Матов. По една случајност се случило така, го ангажирали и не можел да отида. Нешто там болен човек, аман бе Христо, ела со нас там, тој во таа мала са нашите. Там беха баба Заринка, Тилјова, другите, там во тие мали са го грабнали и ела, а домот на Сарафови е на улица Осогово 3, през две улици погоре, погоре. А тој е бил на улица Паиши во домот на Тилјови. Рано наутро на 29 ноември 1907 година, преживеаниот трет член на задграничното представништво, Христо Матов, свика набрзо некои од повидните војводи и раководни лица, за да ја обсуди со нив положбата што се создаде. Требаше да действува брзо. Извршувајќи го убиството на двајцата задгранични представници, сандански неговите другари ги дигнаа сите мостови меѓу двата табора и сами се поставија надвор од секакви закони. Нивното гонење и казнување сепак требаше да биде оставено на законските организацијски институти и да се спречи секој акт на самоволие. Таа прва задача беше постигната. Сите беа повикани да ги зачуваат спокојството и дисциплината. Од друга страна, неопходно беше да се обезбеди нормално функционирање на задграничното представништво. Христо Матов го реши тоа прашање, користејќи ги добрите услуги на некои стари работници. Во тие критични моменти, извонредна енергија и организаторски способности, пројави Тодор Александров.
Христо Матов со телеграма го повика од Бургас, каде што беше учител во едно од основните училишта, и му ја довери касиерската должност, која предходно ја извршувал Гарванов. Тодор Александров стана десна рака на Матов и од тогаш почна неговото брзо издигнување. На тој начин, пополнетото задгранично представништво, иако формално застапено само од едно лице, почна да работи трескавично по заздравувањето на разнишаната положба. Главната задача што си ја постави Матов беше да го забрза свикувањето на Конгресот. Конгресот требаше да биде свикан по секоја цена и во најкусо време. За Матов и неговите соработници не беше важно каде ќе се одржи Конгресот и колку делегати ќе има, туку да се одржи. Конгресот се одржал во март 1908 година во селото Жабокрт. На Конгресот биле присутни само представници на традиционалистите. За председател на Конгресот бил избран Христо Матов. На Конгресот била извршена ревизија на одлуките на Рилскиот Конгрес. Бил усвоен уставот без промени, но во Обштиот правилник биле направени значителни промени во духот на предлозите на Христо Матов. Конгресот се произнесол позитивно за зачувување на врската со бугарската власт и за примање финансиска помош од бугарската влада, но бил задржан став за борба против вооружените пропаганди, како и ставови за Четничкиот институт, односно за негово зачувување. На Конгресот се водела расправија околу убиствата на Михил Данев, Иван Гарванов и Борис Сарафов. Како резултат на тоа, Јане Сандански, Тодор Паница, Чудомир Кантарджиев, Александар Бујнов и Ѓорги Скрижовски биле осудени на смрт. Во првата половина на мај 1908 година, со второто отворено писмо, Серскиот револуционерен комитет потенцирал дека расцепот на организацијата е извршен со бугарски пари и за бугарска сметка. Мислејки дека со парите на бугарската држава ќе можат да го завладеат светот, предавниците отидоа многу далеку, импровизирајки некаков општ конгрес на организацијата. Серскиот револуционерен комитет не го признал овој конгрес. Со тоа, расцепот станал непремостлив. И тука Христо Матов го гледаме со препораки, например, со одлуки дека треба 907 година веќе, од кога се конституира десницата после Јустин Дилскиот конгрес, па дури од она советувањето на пропаднатиот втор конгрес Рилски, на мнозинството кои што ги дават своите решенија како со сила на мислења, така да се каже, се препорачува практично за да се запри грчката и српската пропаганда, да се палат грчки и српски села. Тоа се значи села во Македонија кои што се србомански или гркомански, или села кои што припаѓаат на грчката црква или на српската црква, да се палат куќите на јатаците и да се напаѓаат дури независно од виновност, значи невино население, предлагаат репресалии како начин на борба против пропагандите. Дури Христо Матов предлага напаѓање на грчки населби надвор од границите на Османската империја, например, во Бугарија. И разговара во таа смисла со Петар Попарсов и со Димитар Стефанов, како стратегија на ВМРО да бидат напаѓани грците во Црноморското приморје во рамките на бугарската држава, како освета на тоа што грците го прават со македонските села кои што ги сметат бугарски села, екзархиски села и слично. Тоа е филозофијата на така наречени, што Христо Матов ја дефинира, удар по болни места, тамо кај што ги боли грците, односно србите ги боли, бидејќи тој констатира дека македонското движење или македонските чети на ВМРО не можат да ги истиснат грчките чети, не од тоа што не можат да ги победат, и тој вели дека секогаш грчките чети ги одбегнувале судирите со четите на ВМРО, а кај што имале судари, четите на ВМРО биле апсолутно поуспешни во таа смисла. Меѓутоа, вели дека изворот на тие чети е од Грција и тој постојано се умножува. И никогаш не може да се запри. Бидејќи не може да се запри таа пропаганда и таа четничка акција, треба да се удари по болните места. И болните места се грчките
или грко-манските патриаршки села, всушност предлага граѓанска војна во Македонија под Османската империја. Многу брзо по конгресот избувнала младотурската револуција, пошто Христо Матов заминал за Солун. За време на младотурската револуција, Христо Матов беше еден од првите преговарачи, од името се разбира на ЦК на организацијата, Солунатурскиот комитет, и притоа тој не остапувајќи од основните заложби тогаш на Централниот комитет, за разлика од црското крило на Јане Седнаски. Тој се залагаше за автономна Македонија во рамките на Турската империја и затоа ги напушти преговорите со Солунатурците. Понатаму, тој се залагаше за формирање на едно федеративно управување во кој што ќе учествуваат сите нации во самата империја. А исто така, неговите заложби, за разлика од Јане Сандански, беше тоа со тоа што тој им упати директива на војводите на четирите организацијата да не се легализира и да не го предават оружјето. Веројатно усилбите на Симеон Радев и беспарицата го натерале Христо Матов во октомври 1908 година да испрати молба до екзархијата да биде назначен за учител во Бугарското педагошко училиште. Во 1909 година почнале провокации на младотурците кон некои поранешни активисти на ВМРО, како апсење, испрашувања и така натаму. Тоа натерало некои повторно да станат илегални и со чета да излезат во планина, но поголемиот дел останале на линијата за работа во рамките на институциите. Меѓу апсените се нашол и Христо Матов. Сега, хуријата е един многу интересен момент во живота на Македонија. Тоа е една надежда од идването на младотурците ќе донесат некаква поголема свобода, повеќе действие. Христо Матов не им верва. Тој категорично нарежда на брат си: Милане, запази оръжието, запази кадрите. Не предавај ништо на турци, на никој. И брат му го послушва в това отношение. Тој е тогава председател на Битолски революционен окръг. И, как да ви кажа, може би не е сбъркал нито Христо Матов, нито Милан Матов со то да не се верва, зашо турците си останаха турци. Во мај 1910 година Христо Матов, Христо Татарчев, Тодор Александров и Тодор Лазаров презеле обид за реактивирање на старата македонска револуционерна организација. Христо Матов активно учествувал во преговори со Христо Чернопеев и други дејци на Бугарската народна македоно-одринска револуционерна организација, која била формирана во мај 1910 година од дејци на Солунскиот, на Струмичкиот и на Серскиот револуционерен округ, без истомислениците на Јане Сандански. Во 1911 година дошло до обединување на традиционалистите со БНМРО. Тогаш бил избран нов централен комитет, во кој влегле Тодор Александров, Христо Чернопеев и Петар Чаулев. Организацијата го прифатила мислењето на Христо Матов дека улогата на четничката тактика би требало да се намали, а востанието како средство за постигнување на целите да отпадне на сметка на терористичките методи кои би можеле да ја испровоцираат интервенцијата на Бугарија и на големите сили за решавање на македонското прашање. Во овој период Христо Матов ја напишал книгата «Испуштените шанси», во која ги анализирал можностите за ослободување на Македонија, кои според него не били искористени. Всушност, таа книга била на некој начин апел до раководните лица на Бугарија, повеќе да не чекаат и да помогнат Македонија да добие своја независност. Христо Матов бил убеден дека за ослободување на Македонија е необходен надворешен фактор. До и по Илинденското востание, тој се надевал на европските држави и на Бугарија, пред балканските војни на Бугарија и на Русија. Во текот на Првата Балканска војна, во 1912 година, Христо Матов учествувал како доброволец во македонско-одринското ополчение. По Втората Балканска војна ги формулирал барањата на ВМРО, со кои македонската делегација ја обиколила Европа. Што значи дека ево од становиште на таа генерација на која припаѓа при крајот на 19. век и почеток на 20. век и самиот Христо Матов,
станува збор за една идеја која што е со најдобра намера и со една мирна совест, бидејќи се они така образовани и воспитувани, конечно, за можно единство со еден близок народ и слично. И, меѓутоа, историскиот процес, ние можеме него да го согледаме затоа што сме современици сега, не сме припадници на неговата генерација, покажува дека судбината на Македонија воопшто не одела по таа линија, на тие желби, и покажува дека низата политички позиции што ги зафаќа, ставови и напори што ги прави таа генерација, испаѓаат спротивни во однос на желбите и на намерите на таа генерација. Но нивната позиција треба да се смета како една чесна намера и добросовесна, така да се каже, намера, но како чесна грешка, како сепак историска грешка, што значи дека сепак дел од таа генерација не можела да ги предпостави консеквенциите на својата политичка позиција и на своето залагање. По војната се повлекол од политичкиот живот. Христо Матов страдал и физички, и психички. Уште од детството, по тешка болест, тој не можел нормално да се движи, користел бастун или железни помагала на нозете. По војните имал туберкулоза. Тој се разболе, дадеше документите за пенсија, всичко. Му се загуби досието, трудовото досие со документацијата и го оставиха на улица. И тука татко ми со Тодор Александров се поздрпват малко, затоа че татко ми иска да го пратат на лечение Христо Матов. Он ја вика, нема пари. А татко ми вика, во тоа момент имаше 20 милиона во касата на организација. Христо Матов заслужаваше некаква грижа. Ангел Узунов се погрижува за него. Вујко, Вујко, зашто тој е брат на мајка му. Зима го и го води во Будапешта при доктор Бордон, професор, психолог. Ништо не може да му помогне. Тој има некакво сочетание на склероза с депресија, с какво ли не. Кротък си е, седи си дома, баба Заринка Тилиова, тя го гледа. По распарчувањето на Македонија, западнал во депресија. Цел свој живот Христо Матов мислел на својата татковина Македонија. Цел живот копнеел за незиното ослободување. Потполно се посветил на македонското револуционерно движење, жртвувајќи го својот приватен живот. Никогаш не се оженил. За Христо Матов ти казвам, човекот се откал цел од весела, од љубовта, од тоа што му е било животот. Најмалкото нешто. Може ли то да му... Тој не е имал што да јади, никога не е казал, немам, имам. Баба заче да е жива, вечна и памет. Тоа беше мъка човеша. Тој беше учител и работеше и во библиотека, и къде не. Всичко това имаше трудов стаж да му дават и пенсија. Всичко загубија, благодарност. Ай. Ти знаеш колко пъти на нас ни е казало, вие сте фашист. Татко ти е бил фашист. Абе, шупел чишки, какъв фашист, бре. Татко ми е от категорията на тия, на които вие се кръстите. Само че други обичат си родината, не са интернационалисти. Зато се бие. Мъка, така си умре и татко ми се отвори. Той умре 6 години. Не знам, така съм възпитан во мъка. Ми е мъка и сега ми се късва сърце. А да не плачам пред вас. И сета неуспешност за решавање на македонското прашање така како што
првично, нели, го сакале и посакувале скоро сите, нели, членови на Македонската револуционерна организација и целокупното македонско население, го доведува во еден очај, во една неубава душевна состојба и на крај, значи, својот живот навистина го завршил во една физичка изолација по собствен избор. Меѓутоа, тој човек кога ги доживел сите катастрофи и кога бил на крај сведок дека комплетно била со негативни последици, да речем, неговата политика, ја предрешила судбината спротивно на неговите замисли и на крајот, кога и бугарската влада со камен фрлила по него, Сиџим живците се скинале. И, а кога се скинат тие Сиџим живци, практично ништо друго не се случило, осем тоа што му се случило на Христо Матов. Тој, всушност, умира во голема депресија, преземајќи го на тој начин по, би рекол, по Божите методи и патеки товарот, или преземајќи ја казната на се она што било историска грешка во неговата улога. Честно и со добра намера направена, но сепак на долга релација, како сепак тоа е грешка. Христо Матов умрел во февруари 1922 година во Софија. Така завршил животот на теоретичарот и идеологот на револуционерното движење, автор на повеќе книги од различен карактер, теоретски, полемички, публицистички, научен, кои често ги објавувал под псевдонимите Дримколов и Брут. Ти се врата.